Добар ден на сите, драг пријател Руслан, почитувани колеги. Секако особено ми е задоволство и со задоволство прифатив поканата лично да посетам Буча, Киев, Ирпин, за лично да си согледаме последиците од оно што е инвазија на Руската Федерација кон Украина. Секако, моето присуство е символ на лична, на институционална и поддршка на граѓаните на Република Северна Македонија кон народот на Украина и кон институциите на Украина. Нам од Западен Балкан свежи ни се сеќавањата од вакви слики кои што ги гледавме не подолго од две децении претходно. Свеж ни е Речак во Косово, свежа ни е Сребреница во Босна и Херцеговина и секако мислам дека најдобро ние ве разбираме и знаеме што значат овие слики што ги гледаме овде. Јас од тука можам да порачам дека лично ќе се залагам институциите и граѓаните на Република Северна Македонија да ја пружат сета можна поддршка која што ќе стои на располагање заедно со нашите партнери од Европска Унија и меѓународната заедница. Секако лично ќе се залагам овие слики да добиваат право име кое што следи, а тоа е геноцид и ништо друго. Благодарам на можноста. Дякую.